Цвеклото го носи епитетот црвено подземно злато. Достапно ни е во секој период од годината. Одредено правило за користење на цвеклото не постои, само што треба да се знае дека, ако сакате да помогне како лек, се препорачува да се користи свежо. Помага при оштетување од радиоактивни и рентгенски зрачења, го нормализира крвниот притисок, а одличен е за нервите и мозокот. Овие здравствени придобивки се благодарение на богатиот нутритивен состав. Содржи витамин B1, B2, C, како и витамин B12, кој е редок во растителната храна. Од минералите изобилува со калциум, калиум, натриум, фосфор, магнезиум, железо, флуор, манган, бакар, јод, сулфур, бром. Ово им е познато на луѓето, па затоа го конзумираат. Здраво е за јадење. Цвекло и морков, салата, супер. Може да се направи како за зимница. Може да се направи и салата со зелка. Зелка и цвекло може да се направи. Кој како си сака, така си направи и така си јаде. Јадеме, зимаме рендано, салата. За да можете да уживате во благодетите на цвеклото, потребно е некој да го произведе, постапката која и не е толку едноставна. Цвеклото се саде по ред, како да кажам, пуша се семето, па се копа, па се плеве, па се работи многу. За цвеклото се знаело уште многу одамна, потекнува од Медитеранскиот брег, но поради лековитите својства се одгледува низ целиот свет. На нашите простори ова растение е донесено од Југоисточна Азија и Кина.